Утрово, градоначалникот на општина Кочани, Љупчо Папазов, ги посети двете средни училишта во градот за да им посака успешен старт на новозапишаните средношколци, како и на сите ученици, за кои денеска започна новата учебна година. Во своето обраќање во СОУ Љупчо Сантов, Папазов истакна: Вие денес влегувате во системот на образование, во кој ќе го изодите патот кон вашата зрелост, патот кон вашата полнолетност, пат на кој ќе стекнете многу знаење и искуство, во кој ќе ги трасирате вашите патеки во делот на профилирањето од стручен аспект, животен аспект, ќе стекнете многу нови другарства, искуства. И затоа ви посакувам да бидете добри ученици, да постигнувате многу успеси, да ги достигнете најдобрите оцени, да се квалификувате и во вашите желби за продолжување на академското образование. Влегувате во училиште со долгогодишна традиција, која од година во година станува се поубаво и создава поубави услови за стекнување на нови знаења. Влегувате во училиште во кој се излезени многу кадри кои го дале својот принос во развојот на градот Кочани. Ви посакувам и вие да го изодите тој пат и да бидете успешни, квалитетни граѓани на општина Кочани. Учениците ги поздрави и директорот Љупчо Гацов, кој им посака срдечно добре дојде на новопечените среднисти, посакувајќи училиштето да биде нивен втор дом, каде ќе стекнуваат знаења и ќе се развиваат во успешни индивидуи. Следните години, 4 години ќе поминат во една дружење, во едно патување, во учење, во стекнување на знаење, кое што тоа знаење на вас ќе ви трае цел век. Од овде, значи, кога ќе го завршите вашето средно образование, вашите амбиции ќе продолжите во дообразување на вашето знаење. Затоа ви се заблагодарувам и ви посакувам успешен почеток на учебната година. Во СОУ Гошо Викентиев, класните раководители извршија прозивка на новозапишаните ученици од прва година, кои потоа влегоа во своите училници каде ќе ги стекнуваат образовните знаења. Годинава во двете средни училишта во прва година се запишале вкупно 253 ученика, а вкупниот број на средношколци од прва до четврта година е 1096 ученика.